Што имена учи е првата стихозбирка на Ирена Николовска-Ристановска, психолог од Битола и мајка на две деца, 6-годишната Јована и 10-годишниот Лука, дете со аутизам. Таа ја промовираше својата книга во која сите песни ги посветува на Лука, на личностите кои се дел од секојдневието на семејството и директни учесници во нивниот поинаков паралелен свет. Секој стих е лично доживување на оваа мајка за состојбата на нејзиното аутистично дете. Сите песни од стихозбирката тој ме научи се два пати доживеање на животно искуство. Во моментите на случување, во тогашната сегашност и моментот по неја кога таа станува незаборавно минето. Секоја емоција е вистинска и пренесена директно на карта. Тој ме научи е прво дело и представува така наречен вовек во нашите животи. Можност на читателот за момент да зирне од другата страна на поразличното. На промоцијата на стихозбирката, чиј автор е неговата мајка, Лука ја испеа својата омилена песна и предизвика бура емоции кај присутните. Актерката Јулијана Мирчевска ја прочита песната «Прости ми ако можеш», која Ирена ја посвети на нејзината 6-годишна ќерка Јована, малото девојче кое порасна и созреа пред време. Прости ми што понекогаш од тебе барам да молчиш кога ти се зборувам, да бидеш тивка, кога од тага кон тебе повише глас. Прости ми што повеќето на сговори се однесуваат за него. Понекогаш само за момент знам како е најдобро. Се ставам целосно на твоето место. На аутизмот е појава што некогаш ја зема целата представа во собствени раци. Ти си обдарена да танцуваш како балерина, да пееш и да се радуваш, немајки страх од непознатото. Твоите типични потреби се само сенка на посебните. Ирена вели дека целта на ова нејзино дело е колективно освестување за потребата од морална поддршка на децата и лицата со посебни потреби. Таа инаку е председател на Сдруженијето на психолози за стручна и морална поддршка Рилука од Битола и е поборник за правата на лицата со потешкотии, активист во многу граѓански иницијативи за подигање на јавната свест за прифаќање на различностите.